10 дена по катастрофалниот пожар во кој изгоре куќа на улицата Јане Сандански, најдено е решение за стамбеното прашање на 59-годишната Анка А. Центарот за социјални работи од Кочани, со поддршка од Министерството за труд и социјала, обезбеди нејзино сместување во Домот за стари лица Сју Рајдер во Битола. Со оглед дека жената била во лоша материјално-социјална положба и не можела сама да го обнови сопствениот дом, најдено е решение со кое трајно ќе ѝ се обезбеди кров над глава. Трошоците за престојот во домот ќе ги покрива Министерството, затоа што и досега ѝ била исплаќана соодветна социјална поддршка. Во моментот кога настанал пожарот, жената била во трошната куќарка и само со присебноста на соседите на време беше извлечена надвор. Поради здравствени проблеми од вдишување на чадот, превентивно беше однесена во кочанската болница, пошто беше пуштена дома, но бидејќи куќата беше целосно уништена, а немала блиски роднини, неопходно било сместување да се најде во дом за стари лица.